барањата за измени на изборниот модел како турска серија. И овој пат пропадна обидот за една изборна единица, иницирана од Либерал-демократската партија. Иако начелно, речиси сите, и власта и опозицијата даваа зелено светло околу идејата на Либерал-демократската партија, како и на помалите други партии, да се промени изборниот систем. Сепак и овој пат не се успеа во намерата. Во овој издание на Тренинг соговорник е претседателката на Либерал-демократската партија, Моника Зајкова. Зајкова, зошто извисивте и овој пат, иако и власта и опозицијата начелно рекоа и се согласија околу ваша иницијатива за една изборна единица? Па добро, ние во собранието не е дека видовме нешто што е непознато. И во изминатите 2 мандати, секогаш топката се префрлаше, сите декларативно за една изборна единица. Меѓутоа, кога ќе дојде да се покаже на дело, работите излегуваат на друг начин. Мене ми е жал што не се отвори воопшто дискусијата, бидејќи покрај една изборна единица овој закон опфаќаше и можност за отворени листи, кои што јас и во собраниската говорница напоменав можеби за некој се причина за страф, бидејќи тогаш директно ќе можат граѓаните да одберат кој сака да ги представува во парламентот и во советите, но е добро за демократијата и за да се слушна граѓанскиот глас. ВМРО-ДПМН, иако се согласија, во законодавниот дом сепак не гласа околу вашата иницијатива. Дали ова може да го толкувате и дека всушност парламентарното мнозинство оди контра премиерот Мицковски, кој начелно баш денове постојано категорично велеше да и јас сум за. Сега може треба да ги прашате нив како им стојат внатра партиски работите и координацијата, меѓутоа она што е за мене разочарувачки е што не се дозволи да се отвори ниту дебата. Препознавате дил помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ во однос на ова ваша барање? Па сите поголеми партии си ја префрлаат топката. Во минатото беше проблемот ДУИ со праговите ирационални кои што ги нудеше, предходно беа алијанса со 8 изборни единици, предходно се бараше политички консензус, кој што знаеме дека не е неопходен, бидејќи законот не му треба двотретинско мнозинство, и така секогаш е некој изговор. Како се ближат локалните избори за избор на градоначалници во земја, политичката сцена повторно се наоѓа на познатиот ритм на предизборни кампањи. Партиите мерат рейтинзи, тестираат кандидатури, го мерат под наводници умот на народот. Очекувате реални понуди на престојните општински избори или сето тоа и натаму како и досега ќе се ветува брда и долени, мегаломански проекти, а ќе се сведеме на поправање или реконструкција на мали улички и тротоари? Нашите градови и села, за жал, се уште немаат голем дел од нив, ако тргнете по помалите општини или руралните општини, немаат ни основни инфраструктури. Значи, нема пробиени улици, нема завршено канализациони мрежи, немаме болници, така да ние може да зборуваме за тротоарчиња и за чешми кога ќе ги имаме основните потреби на луѓето завршено, односно задоволено, а потоа само дизајнот да биде подобар и да се направи поубаво за око и за посреќен живот на граѓаните. Ама нас да ни се уште умираат луѓето од енормно загадување, односно од карциноми кои што доаѓаат поради енормно загадување, да немаат јавен превоз, да немаат болници, кога голем дел од луѓето во помалите градови ни умираат на пат за во клинички центар во Скопје. Сведоци сме на градежна експанзија, се зборува за урбана мафија. Како вие гледате на сите овие најнови случувања околу дивоградбите? Па сега... Односно, прочитав денове една анализа на неделникот Фокус, каде што констатира дека во Македонија има над 200.000 дивоградби.
Ова ми е прашање како ме потсеќа на она оскароваца на филмот Добро утро Виетнам. Не е нешто што не го знаеме, туку се работи кои што се очигледно се случува, само сега излегоа од фиока или повеќе јавно се обелоденија. Ние како да не сакаме да учиме од се што ни се случува, ни се случија куп трагедии и упорно продолжуваме со истите нешта. Овие работи кои што вие ги кажувате, тоа се очигледно секој од нас ги гледал и ги коментира така јавно, меѓутоа никој ништо не превземаше. Се надам дека овој пат институциите ќе превземат одредени действија. Зошто се толерира, а не се санкционира? Знаете како, јас не знам зошто се толерира, а не се санкционира, но се надам дека ќе превземат одредени действија за да не сведочиме на нови трагедии. Некои од тие згради таму кои што не подлежале на контрола, на надзор, можеби да бидат утре висок ризик за луѓето кои што живеат во нив. Може не дај Боже велам да сведочиме на уште еден пожар како во шупата наречена дискотека во Кочани или на срушување на зграда при помал земјотрес, тогаш џабе ни е и казни, џабе ни е санкционирање кога човечките животи ќе не може да ги вратиме. Затоа е подобро да превенираме отколку ние некако постојано нешто само лечиме штети. Го спомнате пожарот во дискотеката Пулс. Колку кочанската трагедија ќе ја руинира само бендисаноста на ВМРО ДПМН? Оно што се случи во Кочани е голема трагедија за цело општество и јас можам само да изразам сочувство, а не сакам да замислам колкава е болката на луѓето таму што носат, но можам да сочувствувам бидејќи имав и блиски познаници кои што беа погодени од трагедијата. Не сакам да мислам ЛДП во ниту еден момент не ја политизираше оваа трагедија, не сакам да се политизира и навистина не сакам да зборам од призма на тоа што ќе донесе за една или за друга партија, бидејќи мене ми е мачно да се политизираат трагедиите, а верувам дека и на граѓаните им е мачно. Она што преферираме да говориме кога се збори за Кочани е како на градот да му се помогне да излезе од траумата, иако тоа е неизлечлива болка, но и како да се одговара за она што се случи. Дали ВМРО ДПМН, односно актуелната владеачка гарнитура е толку супериорна и државата ја води во правилна насока, или имаме грогирана опозиција во која во моментов граѓаните не гледаат подобра алтернатива? За супериорноста нема да коментирам. Граѓаните на крај мислам дека се свесни, покажаа на последните избори барем дека знаат да казнат кога нешто не се испорачува или кога гледаат дека работите не одат добро. Граѓаните се тие кои што на крајот ќе кажат каква е власта и дали ќе ја дадат повторно поддршка или не, и дали ќе биде во иста големина поддршката или ќе биде помало. Како гледате на овие преписки на релација Скопје-Софија во однос на обидите за деблокада на проблемот? Интензивни разговори, интензивна работа можат да придонесат единствено до подобар резултат. Јас не сакам да ги коментирам многу изјавите на политичарите во Бугарија, бидејќи тие си имаат свој национален наратив. Повеќе сакам да ние тука направиме јасен план и системска стратегија како ние сите заедно да помогнеме да се придвижиме и да се исполниме целта Европска унија. Бидејќи мене воопшто не ми е на крајот од денот важно што Бугарија збори, важно ми е како ние ќе се представиме во Европа и како ќе ги убедиме дека навистина со правењето на тешки одлуки, со правење на реформи, Македонија заслужува да биде таму и конечно да го заземе своето место на масата во Европската унија. Преферирам да сум еднаква со европските граѓани, а не да се такмичам како ќе ме
доживуваат соседите, односно во конкретниот случај Бугарија. Со сите треба да градиме добри односи, меѓутоа ако тие не сакаат никако да не прифатат, мене ми е важно како ние се прифаќаме и како ние се представуваме и дали другите во Европа го прифаќаат тоа. Видовме дека Европа нема проблем никаков со Македонија, има позитивни намери во процесот на проширување. Последните и амандмани кои што се однесуваат на извештајот, можам да говорам за либералите, односно нашата група која што ја предводи таму Дамбарна како репортер во Сенка, дека достави амандмани со на кои што стои зад нив, а тоа се однесуваат на потврда на македонскиот јазик, македонската култура, македонската посебност и впрочем тоа го правеле либералите секогаш со усвојување на голем број резолуции, вклучително не само на европско ниво, но и на светско ниво. Таква беше последната резолуција освоена на Конгресот на светските либерали, значи целиот свет, во кој што исто така се потврдува македонската посебност. Дали вие лично сметате дека македонскиот јазик и идентитет е загрозен? Јас сметам дека се додека секој од нас го говори македонскиот јазик, ги учи своите деца да го говорат македонскиот јазик, јазикот секогаш ќе живее. Можеби нели сега имаме некои сленгови со ова вештачката интелигенција, малце ќе претрпи одредени форми на променливост согласно со она што ни го носи вештачката интелигенција, но како јазик и правопис секако дека ќе живее се додека има кој да го говори. Зајкова при крајот од ова интервју 6 милиарди евра договор со Велика Британија, дали овие средства ќе може да сметаме дека со овие средства економијата ќе заздрави, ќе се стабилизираме, ќе дојдеме до економско закрепнување или ќе продолжиме да тонеме во должничко робство? Пред се, повеќе посакувам да бевме членка во Европската Унија, наместо 6 милиарди евра кредит, да имаме 6 милиарди евра грантови, односно подарок пари за да реализираме проекти. Но она за кое што ЛДП секогаш се борела и го покажувала преку своите примери, впрочем и напоменав за градот Скопје, да тие пари навистина се потрошат на нешто што е суштински значајно за државата и на капитални проекти. Ваков кредит, односно вакви договори имаат и други земји. Има и Србија спогодба со Велика Британија поднос на ваков кредит. Украина добива 100 годишен договор со Велика Британија, таму и дел од средствата се инвестираат и за воената индустрија. И јас во неколку наврати напоменав дека можеби добро и Македонија со дел од овие средства да ја обнови својата војна индустрија, бидејќи знаете дека ние имавме производствени капацитети во Самоков, во Прилеп, така што тоа би отворило и многу нови работни места, но и би, зошто да не, кога утре ќе стои на ознака Made in Europe, да не партиципира дека дел од работите во безбедносната и одбранбена политика се произведуваат и во Македонија. Само се надам дека парите ќе бидат навистина потрошени за нешто што е суштински неопходно на државата и дека нема повторно да се доучиме само на трошење на пари за да се купува социјален мир или избори. Благодарам за гостувањето. Благодарам. Моника Зајкова, председателка на Либерал-демократската партија. Оливера Ќорвезировска за својот последен роман Баста под наслов Три Марии е добитник на Расиновото признание за оваа година. Тоа е омаж за познатиот академик Славко Јаневски, еден од најплодните писатели на романи, детска литература, филмски сценарија, драми и сликар. Три Марии содржа 3 приказни низ кои писателката Ќорвезировска плете литература поврзана со академик Јаневски. Таа остави траги и со ланскиот невообичаен мемуаристички патокас за делото на непомалку афирмираниот Петре М. Андреевски. По тој повод во Трилинг Оливера Ќорвезировска зборуваше и за јазичната оставнина и за грозбата на литературниот јазик во Македонија.
Никогаш картата на вистината не била повеќе во рацете на писателите отколку што е сега. Јазикот е средство на литературата, не постои книжевност, нели, без јазик. И припаѓаме на она книжевност на чишто јазик пишуваме. Така што одбраната во наводници, немаме потреба да го браниме својот јазик, се додека имаме ваква книжевност каква што имаме, се додека имаме писатели какви што имаме, кои што пишуваат на македонски јазик. Така што одбраната, затоа ја ставам во наводници, не постои подобра одбрана од книга, од она што го правиме. Да, состојбата со нашиот јазик, со македонскиот јазик, последните години е позагрижувачка отколку претходно со тоа навлегување на англицизмите првенствено, и тоа не е лош процес во јазикот. Но треба да имаме контрола и само свест за јазикот, бидејќи без јазикот сме никој и ништо. Но пак ќе повторам. Госпоѓа Ќорвезиовска, вистински сум загрижена за македонскиот јазик. Дури се плашам да не го изгубиме јазикот како што ги губиме граѓаните од земјата. Се грижам за граѓаните што ги губиме од земјата. Ова е извадено од поширок контекст, не велам дека не се мои зборови, меѓутоа за јазикот не се плашам. Не се плашам додека постојат писателите, ќе кажам повторно, кои што пишуваме на овој јазик. Се додека пишуваме на овој јазик ваква книжевност каква што пишуваме, јазикот нема да го изгубиме. А тоа што ги губиме граѓаните, ако малку не плаши дека со загуба на граѓаните полека и го губиме јазикот, тоа би било многу страшно, но се надевам дека тоа нема да ни се случи никогаш. Книжевноста е бедем за нашиот јазик и на него треба да бидеме сега, да го сакаме, да внимаваме и првенствено да го негуваме. Вие имате објавено, речиси, 15 книги и една мисла сега ќе прочитам од вашата книга Критика или На полпат молк. Објавување критика или проза на собствен приватен профил е исто како шивачка да излезе со својата машина од работилницата и среде плоштад, да крпи, да шие, коригира што кому му треба. Излегувањето на занаетот од дуќанот е сериозен проблем за професионализмот во нашата земја. Како едноставно веќе да го нема. Секој е стручен за се. Никој од нас не живее од она што вистински го знае и умее. Јас сум љубител на социјалните мрежи. Не сум човек кој што смета дека социјалните мрежи го загрозуваат издавачкиот простор. Но од друга страна сметам дека социјалните мрежи и приватните профили не може да бидат единствени да го исклучат она што е базично во нашата професија. Значи треба да водиме сметка за балансот на едното и на другото, или самата себе си, да се парафразирам од мојата последна критичка книга. Значи шивачките може би надвор од својот занает, може би може да интервенираат нешто, меѓутоа не можат да бидат надвор од своите дуќани и да работат кому што му треба. Но ова е една тема што би сакала вака да ја насочиме конкретно за книгата, која што е предмет на интерес, и малку чувствувам потреба сепак да се надоврзам и јас на вашата прекрасна емисија и разговор на Сергеј Андреевски, со Сергеј Андреевски, кој што и јас ја знам, веројатно како и повеќето гледачи на вашата емисија. Сакам да кажам дека книга за Петре сметавме оти нема да е целосен производ и немаше да ја долови лирската димензија, доколку не го ангажиравме и Сергеј Андреевски да биде дел од проектот, така што и корицата и внатрешните илустрации во книгата се дело на Сергеј Андреевски. Ова не е исклучок за нашата издавачка куќа, бидејќи Арсламина објави цела едиција преиздадени книги на Петре Андреевски, каде што ликовното лице на претходните книги од едицијата беа на Воскресија Андреевска, на внуката на Петре Андреевски, а овој пат 10-та книга во едицијата, нашата книга за Петре, е со ликовно лице на неговиот син. Во тоа заедништво на семејството Андреевски сметам дека е пратен еден символ, една порака, дека правиме лирски омаж, правиме нешто што го засега лично семејството, но и сите нас заедно. Во Хрватска е проблем и тој да
освен утицај на Врховен суд преку избор на председател, фактички политика нема многу можност да утиче на судскиот систем,